Ali Kirilom, ima istorija poznavanja nevidjena. Nevidjena, Boga mi. Sinti al-Almu vera. Ili ne sam napravio dokumentare, video, zapis. Neku patnju sam go posjetio Marijovo. Sam bil Ivo Kavadarečki od Ivo Bitovski od Ivo Pilepski od del na Marijovo. Во Пилепскиот дел на Маријово ми останаа уште селата Полчиште и Бешиште и за ни да направам документарен запис. Помеѓу овие преостанати две Пилепско-Маријовски села се одлучив за селото Бешиште. Може би се прашувате зашто се одлучив да дојдам во село во Бешиште, одлуката падна на прославата на патрониот празник на селото Живово, Свети Апостоли Петар и Павле, кај народот попознат како Петроден, која секоја година се празнува во ова село, каде што ме покани господинот Митри Грчевски, родом од селото Врпско, заедно со неколку мештани од селото Бешиште, дојдени на гости кај мештаните од село Живово, на сам ден на нивната летна селска слава Света Петка, да направам репортажа и за нивното село. Речено сторено како што вели народот. За Мариопското село Бешиште тргнав ден пред празникот Света Петка, но не со мојот долгогодишен верен пријател рускиот олтајмер, джипот од марката Камаз, туку со новиот воз кој многумина го нарекуваат кинезот Цетунг, по поранешниот кинески државник Мао Цетунг, кој од железничката станица во Скопје во правец на Прилеп според возниот ред, секој ден поаѓа во 6 часот и 42 минути и точно според возниот ред во железничката станица Прилеп пристигна во 9 часот и 35 минути, каде што ме чекаше со неговото возило мојот пријател Митри Грчевски, Грнчето, и неговиот пријател Борис Јорѓиовски, заедно со неколкумина негови соселани од селото Бешиште, и откако се сторивме здравоживо, неговиот и мојот пријател Рист Ристевски, инако родом од селото Бешиште, на шега со повисок тон ми подвикна. Зоране, со мојот соселанец Митри Грчевски, Грнчето, со неговиот джип заедно ќе патуваме за Бешиште. Бива ли? Ме праша. Бива, како не бива, му одговорив. А исто така и неговиот соселанец Митри Грчевски, Грнчето, и Борис Јорѓиовски на шега му довикна. Митре, ти го предавам Зорана во твои раце, тргнете за Маријово, ама додека да дојдете до Бешиште, секаде да застанете и во Штавица, и на превојот Слива, кај превојот Писокал, на патоказите кај што пишува село Крушејца и село Чаништа, Кален, Кокре, село Дујње и Вепрчани, кај Ќерничкиот манастир, кај Расимбеговиот мост, кај некогашната општина Манастир, и немојте да заборабите десно да свртите кај патоказот кај што пишува село Полчиште и село Бешиште, откако ќе појдете 100 метри, свртете пак десно, но пред да појдете по Бешишкото џаде, немојте да заборавите да се искачите на пантеле, да ја видите сета панорама на сето Маријово и она Битолсконо и она нашево Пилепсково, секаде да застанете, се да снимате, се да забележите, да види светот дека Маријово не е пуста пустелија, туку рај на земјава, онака како што Господ го создал. Продукцијата Маријово филм, почитувани мои, ете се наоѓа овдека во Маријовско. Потоа што речено дојдов овдека во Маријовско да ја посетиме една од најголемите клисури во Македонија, Скочевирската клисура, која што е долга точно 38 км. Наминав во овој крај да направаме еден нов документарен запис, на кој што овој запис ќе го предадеме на поколенијата кои што ќе живеат и ќе доаѓат во Македонија. Но, пред да ја видите во положение приказната за Скочевирската клисура, погледнете дел од ова убавина, од овој колорите рај, кој што му го подарила природата. Погледајте и уживајте. Ова е Скочевирската клисура.
откако обични штанецот, Ристе Ристески, не испрати на вобичајениот негов мариовски диалект, со среќа пато да ви врви со Господ напред, со моите пријатели Митре Грчески Грчето и Борис Ѓорѓиовски, тргнавме во правец на Пилепскиот дел на Мариово по 50 километарскиот асфалтиран пат кон Бешиште. Почитувани мои, откако ги поминавме првите десетина километри од Прилеп кон Мариово, по старото асфалтирано Прилепско-Битолско џаде, кај кучката пред селото Ново Лагово, каде што на совречајниот знак пишуваше Витолиште, свртивме лево по 50 километарски од Мариовски асфалтиран пат за Мариово, накачувајќи по северозападната падина на Селечка, поминувајќи ни затарот на Пилепско-Мариовското село Штавица, по неколку километарската кривулиста у Горница низ правајот слива, која се избиваше според наша проценка на околу 1000 метри надморска височина и откако по поминати речиси 2-3 километри спуштајќи се низ планинскиот превој Писокал, навлеговме во вистинска смисла на зборот во Пилепскиот дел на Мариово, поменувајќи ни за тарите на селата Крушејца, Чаниште, Кален, Кокри и Дунје, поменувајќи ни манастирските атари на Дунскиот Трпчев и Чанишкиот манастир, по поминати 30 и кусур километри по Мариовското асфалтирано џаде, откако ја поминавме Црна кај Расумбеговиот мост, накачувајќи ни неколку километарската кривулиста у Горница кон ранното Мариовско плато, кое се извиваше некаде на околу 1300 метри надморска височина, откаде што не опрежуваше хоризонтот на Мариовскиот кањон Чебрен, и навлеговме во атарот на селото Манастир, некаде напоминати уште десетина километри пред да навлеземе во атарот на Витолишкиот манастир Свети Илија, и откако свртевме десно кај совречајниот знак на кој пишуваше Полчиште и Бешиште, се упативме по Полчишко-Бешишкото како на Мајта, одрече си неполни 1000 метри асфалтиран и преостанатиот според наша проценка 6 до 7 километри не асфалтиран макадам, кој водеше до селата Полчиште и Бешиште, и откако поминавме рече си половина од макадамот кој водеше до селото Полчиште, и пред да продолжиме по труцкањето по престанатиот дел од неколку километри кој водеше до крајната наша дестинација селото Бешиште, свртувајќи лево и накачувајќи по речиси непроодните 4 километри не само макадамски, туку и планински пат, и по неуморното искачување на нашиот джип за речиси 60 минути, како и што се договоривме со нашиот пријател Ристе Ристески, пристигнавме на ридот Скрка, чиј врв Панделе во небесните синила се извива на околу 1400 метри надморска височина, кој воедно е продолжение на западната страна на Мариовската планинска верига Козјак, кој според својот изглед и средишна поставеност доминира на целата област Мариово, каде што мариовци не сгрешиле кога рекле: ако сакаш да го видиш сето Мариово, качи се на Панделе, каде што се уверивме и ние во тоа. Почитувани мои, предлагам како дел од оваа репортажа преку окото на нашата камера да проследите дел од ова колоритна убавина која му е дарила природата и на овој дел од Мариово. Е, Зоране, ете порече си поминати 3-4 сати по појдовното наше предпладнено изнесување од Прилеп, стасавме во Бешиште. Ова е само првиот дел од нашата крајна дестинација. Од овде, од целово, имаме уште 2 сати труцкање по 6 километарската кривулиста у долнина на Сатовска планина, која води до некогашното село Сатока, каде што бил роден Димитрич Стале,
водачот на познатата Прилепско-Мариевска буна, која се случила пред речиси 550 години, поточно речено во 1564 година, по чии историски случувања народот ја испеал познатата Мариевска песна «Ајде слушај, слушај Кале фре Анджо», а еден од најголемите македонски писатели, романсиери и раскажувачи, Мариовецот Стале Попов, во чест на хероината од овој крај, Анджа Сирмева, меѓу Мариовци, попозната како Калеш Анджа, родом од Мариовското село Старавина, ја напишал историската повест, романот Калеш Анджа, каде што тоа село денеска е останат само манастирот Света Петка, кој манастир врз многу вековни стари темели, неодамна ние сите Мариовци заедно го вообзновивме и секоја година го празнуваме празникот Лет на Света Петка, чија дата секое господово лето се паѓа на 8 август, каде што вечерва на самиот заслог. И утре заедно со тебе и ние ќе бидиме дел од нашето празнување и велеа моите пријатели Митри Грчески Грчето и Борис Ѓорѓиовски. Е, Зоране, е ова е селото Вешиште. На прв поглед сакаме да ни кажеш како ти изгледа. Наарно или на лошо? На шега ми велеа моите пријатели Митри Грчевски Грчето и Борис Ѓорѓиовски. Како да речам, и сам не знам. Ако речам дека е убаво или е заборавено, или не од Господ, може би ќе сгрешам, и јас на шега им одговорив. Туку ајде малку да прошетаме заедно, да го видиме поотблизу, да се видиме со мештаниве, па подоцна ќе ви одговорам како ми изгледа ова живописно Мариевско село, им реков. Добро, Арнома, ако си доштоиш на зборот подоцна, да ни кажеш како ти изгледа село во Вешиште, пак на шега ме прашаа моите пријатели. И си ја започнавне нашата неколку часовна прошетка. Оо, Борове, кај си бе? Добар си ми. Хвала, како ми си? Шо бе ти, ова Мариевска крај? Ова бајна не се напушта вака. Така, така. Еме, одека се роѓаме во црквата Света Петка, во селото Вешиште, да ми се представиш твоје име, презиме и од каде си по потекло. Јас сум Митре Грнчевски, по потекло од Врпско. Меѓутоа, комплетно овие села сите ми се омилени, бидејќи мојот роден крај, сите овие села наликуваат едно на друго и прекрасно е да се дојде во оваа природа. Меѓутоа, жално е што е испустена и вака е сето урнатини, како и моето село е и ова. Завод на времето си го направило своето и ова е обрастено со трња капини, како и сите мариовски села кои што веќе му станаа без живот, без народ. Живееш во градот Прилеп. Кога ќе се види со твоите соселани, врстници, пријатели, на чашка, ово што се викат ладна или греја, на ракија, на пипче, на убава скара прилепска, што си му обетите овај чо, со твоите пријатели, врстници, роднини за крајот Мариевски, за живото во градот? Секогаш истите теми се, за жално Мариево фактички. Што се случило и што направила емиграцијата од времето, нели, на транзицијата. Рече дека си по потекло од селото? Од селото Врпско. Што остана тоа село сега таму? Од селото Врпско не остана буквално ништо, значи комплетно е зарастено. Многу повеќе дури од ова Вешиште. Таму се уште се бориме уште така црквата да ја одржаваме, меѓутоа средства немаме, донации немаме. Многу тешко се справуваме, бидејќи патот нечини со судни маки. Прашањето важи за двајцата. Кога ќе се видите со вашите пријатели, роднини и другари, како повеќе се чувствувате, како прилепчанци или како мариовци? Јас секогаш се чувствувам како мариовец и не се срамам да кажам дека сум мариовец, и тоа горд мариовец. А вие, господине? Јас, макар што сум прилеп роден, јас не откажувам од мојот крај, од Беловодица. Јас секогаш велам дека сум од Беловодица, а не сум прилепчанец, него сум селанец. И уште ова ќе речам, се уште ги имате задржано тој диалект
Мариовски, тој акцент. А вие тој беловодички, прилепски акцент, така е? А тоа си останува во гените. Гено е така. Многу пати во Прилеп може ми кој ќе се сретнеме со некој зборуваме така прилепски. Меѓутоа, кој ќе дојдеме во родниот крај, си го тераме нашиот диалект, Мариовски. Бацко, дека си, вамучојме, намучојме, така. Да видам искрени пред себе, а и пред вас, почитувани мои, од гледката што ја видов, од хоризонтот што ме окружуваше, не можев да се изначудам. Прекрасна колоритна убавина, вистичка питомина, вистичка дивина, рече си недопрелна природа, човек да се наслади од тоа што го создала природата, но и да тагува од она што денеска останало од некогашното село Бешиште. Почитувани мои, додека влегувавме ни селските патчиња и сокачиња, селското срецело, негде годе надзиравме во селските дворови, селските авлии, тади се уште му одолеваат, речи си, стогодишните стари камени кујчи, плевни, трла, пред да се упатиме кон некогашното село Сатока, да им се придружиме на мештаните од селово Бешиште на празнувањето на патронот не само на некогашното село Сатока, туку и сегашно во село Бешиште, летна Света Петка, а воедно потомците на некогашното село Сатока и денешните жители на селото Бешиште, пред да ми го раскажат минатото на нивниот роден крај, а преку нивните лични сеќавања, различни по време и простор, и вам, драги мои, ќе се обидам да ви пренесам делот непорекливата драгоцена слика за селото Бешиште низ времето на дополнета со веродостојни сведоштва и историски аргументи за ова село, кои се состојат од митови, легенди, устни преданија, материјални артефакти и пишени документи, со надеж дека меѓу помладите по раѓање или по потекло до ова село, особено меѓу оние поупатени во областите на историјата и антропогеографијата, ќе се изнајдат и љубопитници и ентузијасти кои за голем број прашања изнесени, делумно патени или недопрени овде, ќе вложат и љубов и труд и знаење за да ги доистражат и изнесат на виделина, спасувајќи ги од неправедната правна заборавот. ...260 кути бројше ки се 200 година. Така? Сега нема 20 жители кои има. Кој му се соседни села на селото Бешиште? Соседни села Полчиште и Градешница и село Манастир. Ошто луѓето одека порано живее? Живее со сточарство, со работеа со орање, со жни и почку земјоделство. Селото Бешиште се наоѓа во Прилепскиот дел на областа Мариово, во јужниот дел на општината Прилеп. Поточно Бешиште се наоѓа во Рицко-планинскиот дел на големо или старо Мариово од десната страна на Црна река. Сместено е во дол на подножјето на планината Козјак, помеѓу двата ридови Скрка со врвот Панделе од исток и Амот од запад. Бешиште е планинско село расположено на надморска височина од 900 метри. Од градот Прилеп селото е оддалечено 43 километри. Селото Бешиште се наоѓа токму во средината помеѓу мариовските села Манастир на северозапад, Зович на југозапад, Градешница и Старавина на југ, Полчиште на исток, Витолиште на североисток и раселеното село Мелница. Првпат селото Бешиште во пишаните и материјалните документи и артефакти во мистинска смисла на зборот се спомнува во мноштота црковни повелби и житија кои датираат од првата деценија на 10 век и црковните записи кои датираат од византискиот период
поточно речено од 1020 година за време на владењето на византискиот император Василий II во црковната грамота на царот Константин Асентих од 1257 година во грамотата на византискиот императори Михаил IX Палеолог и Андроник II Палеолог од 1299 година, со која селото Бешиште припаѓа како имот на македонскиот христијански православен духовен благодатен многовековен бисер манастирот Свети Димитрија, меѓународот попознат како Чебренскиот манастир, во црковните повелби од 1321 година на кралот Стефан Урош II Милутин Неманјич, а посебно во црковната повелба на царот Стефан Душан од 1331 година, издадена во обезновениот манастирот Свети Димитрија, меѓународот попознат како Чебренскиот манастир, во црковните повелби на кралот Стефан Урош V Неманјич од 1356 година, во црковните повелби и од македонскиот властелин кралот Димитрије Волкашин од 1365 година, како и во црковните повелби од македонскиот крал кралот Марко од 1371 година, и исто така посветени на манастирот Свети Димитрија, меѓународот попознат како Чебренскиот манастир. Ај, мамко, да се причетиш на младост, ако беше дете овде, младост, како беше? Младост беше, многу народ имаше, живо беше, весело. Многу деца, училиште, амбуланта, две продавници, бифет плюс телефон. Кога дојдеш овде во селото Бешиште, ти влачи ли душата, да речеме, ти се радува? Празно е, основа овоќе, нема луѓе, стокачите се обрасени со трење, капени, или ти тагува? Тагува се, јавува некоја носталгија, некоја жал за минатото. Так. Најстариот запис во отоманските пописни дептери, во кој се споменува селото под името Бешишта, потекнува од втората половина на 15. век. Поточно речено, во отоманскиот пописен дефтер од 1467-68 година, а под сегашното име Бешиште, се споменува во пописните дефтери кои се со дата од 1476-77 и од 1481-82 година, каде што биле 34 домајкинства, за потоа да бележат пораст на 82 домајчиства. Местото се вика Сатока, но заграда потока. Јас току знам, по бев како ученик, имаше еден Спиро Даска, кој ми учеше мене, по четвртото поколение, и тој една книга мене ми даде, таа книга да вели по книга да пишува нека. А селото Сато на улица Науѓа, имало и други села, имало Костерек, имало Френ, таму тие биле пет села, да знам. Е сега, во тоа време, луѓето биле многу, куќите многу редки. Ова село, кој беше се сега, тоа го викале Тренката. Што се собрали сите села, ове пет села, што испомнам, Сатока, Трен, тоа се талбам сите, и тие биле пет села. Пет села и го направиле да биле тоа Беш. Беше. Факта е сме времето на турското го било Беше, по броја пета било Беше. На турски Беше е пет. Е, по броја пет. Да. И останало Беше. И после, по новата книга се прочитува, се преселие за Бугарија. Исто така, под сегашното име Бешиште се споменува и во отоманските дефтери и во 16. век, како што се пописните дефтери од 1519 година, каде што е забележено опаѓање на 71 домаќинство, во пописниот дефтер од 1528-29 година, каде што има мал број на пораст на 75 домаќинства, и во пописниот дефтер од 1544-45 година, каде што бројот на домаќинства изнесувал 75. Во пописните дефтери кои се со дата од 1568-1569 година е запишано дека во ова време во селото Бешиште живееле 86 семејства.
во овој период беше што испаѓало во нахијата Мариово во Пилепската каза и било едно од поголемите и најбогати мариовски села, кое се занимавало со производство на јачмен, градинарство и лозарство, зашто тоа плаќало и највисоки годишни давачки. Дека селото Бешиште на овие простори обстојува многу векови, говорат и пишаните документи на многу учени луѓе од периодот на првата половина на 19. век, па се до првата половина на 20. век. Во етнографијата на вилаетите Андрионопол, Монастир и Салоника, издадена во Константинопол во 1878 година, во која е приложена статистиката на мажкото население од 1879 година, Бешиште е посочено како село со 137 домаќинства и 548 жители. Според статистиката на Вацо Кънчо, Македонија, етнографија и статистика од 1900 година, Бешиште има 1047 жители. Во својот запис, објавен во Цариградски вестник, под наслов «Споменик за села, називаеми Мориево Прилепско», статистическо описание на 21. ноември во 1859 година за селата во Мариово, македонскиот просветител Јордан Хаджи Константинов Джинот за селото Бешиште запишал дека имало 125 куќи и стара црква Свети Илија. Според записите кои ги водел секретарот на Бугарската езархија Димитар Мишев, во 1905 година во Бешиште живееле 1400 селани, како и пишаниот документ под име Стара Србија и Македонија од Спиридон Гончев, топографско-етнографски преглед на Македонија од Стефан Верковиќ. Дека селото Бешиште на овие простори обстојува многу векови, говори и пишани документ на еден од непознатите не само во македонски, балкански, туку и во советски размери, антрополози и географи, доктор Јован Трифоновски, селските насебли во Мариово, издадена во Белград во 1979 година, за селото Бешиште го забележал следното. За потеклото и значењето на името на Бешиште постојат повеќе предпоставки од научните истражувачи, како и верување на самото население. Според една легенда која ја кажуваат мештаните, името потекнува од турскиот збор за бројот 5 Беш, а него го дале арачлиите кои доаѓале да собираат данок од селото со 5 куќи. Сепак низ историјата Бешиште од секогаш било едно од најголемите мариовски села, во кои се до последниот период на отоманското владење воопшто не доаѓали турци по никаква основа. Научите предпоставки смета дека името потекнува од зборот Беш или Бех, со значење колевка, што пак одговара на изгледот на селото со изразлита издолжезност во распоредеността на куќите во долот во кој е сместено, поради што тоа има изглед како да е во колевка. Селото Бешиште од секогаш па се до денес во целост е населено исклучиво со македонци. Поради одалеченоста и непристапноста на целиот мариовски крај, речиси сите родови во селото се староседелски или пак потекнуваат од предци кои повремено се преселувале во разните околни мариовски села, како Полчиште, Виторище, Блиското и одамна населено село Сатока, Чаниште и други села. Стари родови семејства од Бешиште се Врглевци, Гајтановци, Аспаровци, Митревци, Ѓорговци, Муневци, Шабновци, Куневци, Милошевци, Чакревци, Мирчевци и Поповци. Во атарот на селото Бешиште има голем број места на кои се забележуваат траги од стари населби од различни времења, посебно во правец на исток, каде што води и патот кој го поврзува ова село со селото Градешница. Од двете страни на овој пат, на повеќе места, се забележуваат траги од стари градби,
во местноста Сатока, која се наоѓа некаде на половина пат помеѓу Бешиште и Градешница. Тука се зборува за урнатини од стари цркви, каде што се наоѓаат стари гробишта, нарекувани од населението Елински. Вие бевте одека, Даска подарчи кажено. Јас ја тука сум веќе. Од Бешиште? Да. Твоето име, презиме и од која глава јас си? Јас се викам Јован Туревски, живеам во Прилеп, а иначе сум воден во Бешиште. Од која фамилија? Од Туревска фамилија, татко, инко, мајка, стари. Сте биле учител, така? Да. Ајде, да. Бев учител, прво во Покре, во Кален, и на крајот дојдот во Бешиште, годината нека се дунде за девета, и во тоа се дунем за купија. Рекото дека последнија сте дошле во вашето родно место да бидете учител во Бешиште. Како се викаше училиштето, колку ученици беа? Училиштето се вика Стив Наумов. Јас кога бев во три деца работа. После се селија и тука. А пред тоа гимназија имаше голем број на ученици. Како се викаше ваше учител? Што ве научи да читате и да пишувате? Ваше учител се викаше Драган. Првиот учител. Драган. Колку бевте? По 20-тина деца во одделение бевме, никога бевме толку. Овде како ќе прочитам? Основно училиште бевме. После кога дојде гимназијата, тука јас заминав. Учев Витолиште, од Витолиште, Витола. Така, ово се да ми кажете. Кога ќе прочитате низ Бешиште? Осокацит, попачинат. Се обрастато треба и трење капи. Кога ќе дојте во вашата куќа, би плачели душата за младоста што поминала? Па, секако ми плачи. Значи, не убава е средината што останата пуста е. Јас тука навраќам еднаш годишно. Секоја година се почури и почури. Во втората половина на 16. век за Бешиште е период на обновување на селото, испразнето со опустошењето по задушувањето на првата Прилепско-Мариовска буна. Меѓу првите знаци на обнова на селото секако се изградбата на неколку скромни сакални станија, како и обновата на претходно разорнатата селска црква Свети Димитрија и манастирската црква Света Петка, која се наоѓала во северозападниот дел од селото, која воедно некогаш била и соборна селска црква. Во подалечното минато, мештаните од селото Бешиште учествуваат во борбата за освободување на македонскиот народ од отоманското владеење и за самостојна Македонија, како во предилинденскиот, илинденскиот и поилинденскиот период. Во Бешиште се родени македонските револуционери и војводи Трајко Зојката и Трајко Брајанов. Исто така, ова село не го избегнуваат воените действија како од Првата и Втората Балканска војна, така и од Првата и Втората Светска војна, каде што за потребите на боиштата, мобилизирано во разните војски, рече си било сето население, а пак од мобилизираното маско население, кое е било испратено на фронтовите, поголем дел не се вратиле во своите родни огништа, а на многумина до ден денешен не им се знае ниту угробнината. Кон крајот на 19. и почетокот на 20. век, во времето на револуционерните и народно-ослободителните борби во Мариово, била многу засилена грчката црковно-просветна и вооружена пропаганда, при што Бешиште било до линијата на низината граница, а од овој крај бил Трајко Бешот, кој бил началник на првиот областен комитет на ТМРО, формиран во соседното село Полчиште. Како и цело Мариово, така и Бешиште, поради близината на линијата на познатиот Солунски фронт, настрадало многу за време на Првата светска војна. Во Бешиште се родени и македонските револуционери Видан Најдов, отчетата на Милан Ѓурлаков, како и Стојан Цицов.
Почитувани мои, до тука некаде ви пренесов дел од многуте мои досегашни сознанија што предходно ви ги напомнав за селото Мешиште. Продолжението на останатиот дел ќе ви ги пренесам во другите продолжение на оваа репортажа, затоа што моите пријатели Митри Грчевски Грчето и Борис Ѓорѓевски ме замолија дека време е да го доодиме вториот дел од 6 километарската кривулеста у долнина на Сатовска планина, која води до некогашното село Сатока, каде што бил роден Димитри Стале, водачот на познатата Прилепско-Мариевска буна, која се случила пред речиси 550 години, поточно речено во 1564 година, по чии историски случувања народот ја испеал познатата Мариевска песна «Ајде слушај, слушај, Калеш бре Анджо», а еден од најголемите македонски писатели, романсиери и раскажувачи, мариовецот Стале Попов, во чест на хероината од овој крај, Анджа Сирмева, меѓу мариовци, попозната како Калеш Анджа, родом од мариовското село Старавина, ја напишал историската повест романот Калеш Анджа, каде што од тоа село денеска е останат само манастирот Света Петка, кој манастир без многу вековни стари темели неодамна сите мариовци заедно го вообзновија и секоја година го празнуваат празникот Летна Света Петка, чија дата секој господово лето се паѓа на 8 август, каде што вечерва на самиот заслог и утре и ние ќе бидиме дел од иното празнување. Нека ја делам за многу години! За многу години е празникот. Ти си... Петка, 8.8.2019 година. Ти си еден од домаќините? Не сум од домаќините, јас сум во Црковниот одбор. Помагаме во црква 20 години. Се направи доста, црква нова, понак нов, уредување на город и така, по малку се може. Ова село е познато како печалбарско село, кој што уште од фактиве години на печалба во Америка, Австралија. Питерот на манастирот, кој му е името, еден познат да му пратиме. Најмногу ги имаме во Нуќерси, од печалбарите, Австралија, Нов Зеланд. Имаме инаку манастиро е Света Петка, село Сатока, старо Сатока или Бешиште, ново, што се направило од пет села, останато село Бешиште, по преданијата на Остари. Еден познат од титерот од ова село што ја имаме правено? Сите странци, македонци, мариовци. И поздравуваме сите иселеници од Бешиште, од сите села, од село Мариово, голем поздрав од Бешиште, од Црковниот одбор, на нашето село и Света Петка, Црква Света Петка. Станите од селото Бешиште го празнуваа својот патрон празник Летна Света Петка, како празнувањето изгледаше на самиот заслог, како празнувањето изгледаше на вечерната литургија, утрешната литургија, за ручекот ќе ви добавам во наредната репортажа.